Австријецот Волфганг Гампер осомничен за соизвршителство во местење на 11 милионскиот тендер за одржување на владата, се наоѓа во земјава и има забрана да ја напушти. Освен поранишниот директор на Службата за општи заеднички работи Васе Доневски, кој доби 30-дневен притвор, изречени се мерки за собственикот на компанијата Секјуриком. На австријскиот државјанин му е одземен пасошот и ќе мора да остане во Македонија додека трае постапката. На второ осомничениот му се изречени мерки на предпазливост и тоа забрана за напуштање на живеалиштето, односно престојувалиштето, обврска на обвинетиот да се јавува повремено на определено службено лице или кај надлежен државен орган и привремено одземање на патна или друга исправа за преминување на државната граница, односно забрана за нејзино издавање. Согласно член 146 став 2 од Законот за кривична постапка, мерките на предпазливост може да траат додека постои потреба, а најдолго до правосилноста на пресудата. Истрагата на финансиската полиција покажала дека Доневски и Гампер во соработка со уште 6 други фирми прикажале лажна конкуренција и ја избегнале електронската аукција. 4 фирми во собственишство на Волфганг Гампер и уште 3 други изразиле заинтересираност за тендерот, но само Секјуриком успеала да обезбеди услуги од 5 различни дејности. Другите 3 фирми, според финансиската полиција, се блиско поврзани со Секјуриком. И тоа Друштвото за производство, трговија и услуги Серта, ДОЕЛ УВОС извоз Скопје, и Друштво за хигиеноско-технички услуги Техночист ДОО Скопје, две друштва кои се во периодот пред јавната набавка имале соработка со Друштвото за обезбедување и услуги Секјуриком Мултисервис Интернационал ДОО Скопје, и едно друштво, а тоа е Друштвото за трговија и услуги Еко Клининг ДОЕЛ Скопје, кое е фамилијарно поврзано со Друштвото Серта ДОЕЛ Скопје, истото не се јавувало во друга постапка за јавна набавка. Овие компании се дел од истрагата на финансиската полиција, но нивната одговорност ќе се утврдува во следната фаза. Собственикот на Секјуриком пред 5 месеци за телевизија 24 рече дека не е нелегално да поседува повеќе фирми. Because we are close together, so we're doing everything in each company. So it doesn't matter because it's not forbidden here to have 3 companies or 4 companies. We are not the only one company which has more than one company. Сомнежите за владиниот тендер тежок 11 милиони евра, јавноста ги дозна од новинарските пишувања, а како што соопштија од финансиската полиција, истрага е отворена дури пред 3 месеци. Опозицијската ВМРО-ДПМН е во чие време е склучен тендерот, реагираше на вчерашната пресконференција на финансиската полиција, нарекувајќи ја циркус за да се дефокусира јавноста од антидржавните политики.